Ja pretpostavljam da i gledači, ja zna cijela ta prikazna okolo HPV virusa. Znači, to je najčesto prenesuvana ta seksualna infekcija. Znači, 85% od lugeto vo tekot na svojot život ke dobijat HPV infekcija. Само 5% од овие кои што ќе се сретнат со HPV вирусот, ќе всушност имаат некоја компликација, затоа што тој ќе влезе заради послабиот имунитет, заради други фактори кои што постојат, заради концентрацијата на вирусот, ќе влезе и ќе направи некакви си проблеми. 95% од луѓето кои што ќе имаат HPV позитивен, значи тест, односно кои што во животот ќе имаат HPV инфекција, таа ќе ја надминат со собствените сили. Односно, во денешно време, затоа што тој имунитет не е прејак, затоа и постои HPV вакцината. HPV вакцината дава многу солиден имунитет, значи вие дури и да дојдете во контакт со HPV вирусот, со имунитетот што го имате стекнато со вакцината, ќе може да се изборите со него. Затоа и реков, HPV тестот, доколку е позитивен, автоматски не значи и дека тој може да биде индикатор дека веднаш ве имате некој проблем. Може би во моментот имате само HPV инфекција. Меѓутоа, знаете дека треба да се следи. Треба да се работи на имунитетот, треба да се работи на инфекцијата, треба да се направат контролни прегледи. Доколку само HPV тестот е позитивен, тој би требало некаде за година дена да се повтори и да се види дали се уште постои вирусот кај вас или не.